Температурите паѓаат, водоводните цевки пукаат. Само вчера во регионот имало 15 интервенции поради пукнати водоводни цевки, како резултат на ниските утрински температури. Беше пукнала пластичната цевка и цела вода поплави тука дворот. Ама благодарение на брзата интервенција на Водовод и канализација при ЈСП ИСР, ја отстранија дефектот и се нормализира во тоа. И многу благодариме. Сега го заштитив со дипли, со стеропор и одзгоре најлон ставив и се е во ред. Овој штипјанец работата си ја завршил, па зимата веројатно ќе нема проблем. Од јавните претпријатија истото им го советуваат и на другите. Граѓаните да стават, најдобро би било стиропори, на тој начин термички да ги изолират од надворешните влијанија. Најдобро е да се изолират чешмите или да се исклучат, посебно надворешните чешми, заради од евентуално замрзнување и пукање. Сепак, заштитата на водомерите во исто време не смее да значи и неможност за нивно читање. Во периодот кога се очекува да поминат инкасаторите за да ја прочитаат состојбата, најдобро да обезбедат услови за читање, бидејќи ако паушално ја стават количината на потрошената вода, се јавува проблем после околу сметките и истите тие кои што не обезбедиле услови за читање на водомерот реагираат зошто количината на вода што е ставена во сметките е паушално. Апелите на јавните претпријатија доаѓаат поради лошите навики на поединци, наместо со изолација водомерите и чешмите да ги штитат од мраз со пуштање на вода. На овој начин се губат големи количини на вода, а граѓаните немаат мака зашто на повеќето надворешните чешми им се на диво.